Од 1 јули сметководствените услуги ќе имаат нови повисоки цени. Минималниот трошок на сметководствени услуги ќе изнесува 2000 денари за фирми со промет над 400.000 денари, додека максималниот износ ќе биде 1000 евра за големи компании. Според новиот тарифник кој стапува на сила за еден месец, се очекува да се подигне нивото на сметководствената дејност. Од Комората на сметководители при Сојузот на стопански комори велат дека на овој начин лицата кои нерегистрирано вршат дејност ќе треба да го регулираат работењето согласно законите за забрана за вршење на нерегистрирана дејност и за вршење на сметководствени работи. Според потпретседателот на Комората Ангелко Грозданов, досега сметководствената професија во Македонија била несоодветно регулирана. Не донесовме ние ценовник. Цените се слободни, тие на пазарот на овај слободно се формираат како и сите други цени. Значи, ние донесовме тарифник со кој кажавме колкави ќе бидат минималните трошоци за одредена компанија со одреден обем на работа. Претседателот на Комората на сметководители на Македонија, Драган Митковски, истакна дека направени се сите чекори за подигнување на позицијата на сметководствената професија во нашата земја. Најниската цена или најниските трошоци за вршење на сметководствените услуги месечно ќе биде 32,50 евра или отприлика 2000 денари. Тоа е почетна цена која што стартува тарифникот. Највисоката, ако ве интересира и тоа може да го кажам, е 1000 евра за фирми кои што имаат бруто промет преку 100 милиони евра. Според Сашо Раденковиќ, член на Управниот одбор на Комората, прецизирањето на минималните надоместоци за вршење на книговодствени услуги значи гаранција и заштита за нив како сметководители, како и за останатите компании како крајни корисници на сметководствени услуги. Со воспоставување на прецизни правила на пазарот и критериуми за давање услуги кои клиентите ќе дојде до намалување на нелојалната конкуренција, ќе се прецизираат со прецизирањето на критериумите, цената и правилата за постигнување на ниво и на квалитетот како гаранција за сработеното. Од Комората велат дека со години наназад во отсуство на законска регулатива, нелојалната конкуренција, односно работењето на сметководството во општо земено импровизирани услови, ги рушеше и цените на регистрираните компании. Апелираат до сите овластени сметководители и сметководствени бироа да ги почитуваат цените од новиот тарифник.